Повлекување на предлог законот за правична застапеност бара опозицијата. Според нив, наместо решение кое ќе обезбеди еднаквост и праведност, се предлага закон кој отвора бројни дилеми и може да предизвика дополнителни поделби во општеството. Овој закон не ги задоволува потребите за општа, значи, општа потреба на сите граѓани, значи не го покрива целиот цел за што е, значи, изготвен, значи, повеќе е, значи, дестиниран за да се цени меритот, него, значи, да се цени претставувањето на етниите што живеат во државата. Од владеачкото мнозинство ги отфрли обвинувањата. Велат дека критиките се политички мотивирани и обвинија опозицијата дека продава евтина демагогија. Законот, според нив, претставува обид за системско регулирање на правичната застапеност по укинувањето на балансерот. Законска рамка за спроведување на правичната застапеност обезбедува транспарентност, отчетност и поголема конзистентност во процесот на вработување и унапредување. Исто така е еден балансер помеѓу претставништвото и меритокрацијата. Овдека сакам да истакнам дека има гласови од тие кои што се обидуваат да го претставуваат како овој закон недобар, ова не држи, овој закон не е против професионалноста, овој закон не е против компетенциите. Поделени се и мислењата во експертската јавност. Дел од експертите сметаат дека е потребно ново законско решение кое ќе уреди оваа област, додека други предупредуваат дека предложениот текст содржи нејасноти и отвори прашања околу неговата примена во пракса. Овој период од 2014 година, кој што трае, се надевам, до 2026 година, тој период би можеле да го именуваме како период на имплементација, како период на имплементација на системот на правична и соодветна застапеност, но со силни елементи на партизација, со силни елементи на злоупотреби, како резултат на фактот што имавме состојба кога лажно се прикажува определена етничка припадност, кога вработувањата во етничката администрација беше доживувано како плен на политичките партии кои што, да се изразам символично, добиваа бланко решенија за вработување. Дебатата околу законот продолжува, а конечната одлука ќе ја носат пратениците во собранието.